Речи си 5000 фирми ставиле клуч на врата за 6 месеци, покажуваат податоците од Централниот регистар. Најголем дел од нив се од трговијата, објекти за сместување, но и од преработувачката индустрија. Иако бројката е слична како и предходните години, од бизнисот предупредуваа дека годинава ќе биде многу повисока. Глобалната криза наместо да спласнува се засилува, неизвестноста е голема, поради што очекуваат последните месеци и други компании да згаснат. Да, нема да биде драстично поголем, но мислам дека во оваа ситуација не може да очекуваме намалување на тој тренд. Компанија која има долгови не може да се угасни преку ноќ. Затоа треба да се спроведе процедура со Централен регистар, со суд, со стечаен управник, со објави, така да тоа трае доста време. Така да почекаме до крајот на годината ќе имаме порелевантни податоци, затоа што ова може да биде некој од сезонски карактер. Не се оптимисти ниту дека владата ќе донесе некакви мерки, велат буџетот е исцрпен уште со пандемијата. Парите наместо за помош, сега ќе се насочат за враќање на кредити со високи камати. Субвенционираме се и се што, и сега кога тие луѓе со тие пари излегува на пазарот, нема што да купат. А што да купат кога седевме дома една година сите по корона криза, ја се намали производство све, а парите и потрошувачка остана иста. Е сега, тоа ќе оплатиме преку инфлацијата. Првиот удар бизнисот го доживеа со пандемијата, потоа проблемите се продлабочија со појавата на енергетската криза која драстично ги зголеми трошоците на фирмите, но и со разборувањето на руско-украинскиот конфликт.